Не се објавени конечните списоци на лица кои добиваат финансиска подршка од државата, односно списоците, се уште се ажурираат на интернет страницата kupovamdomashno.gov.mk. Додека не се комплетираат листите на истата страница, владата треба да објави оглас за пријавување на продавници, односно објекти, каде овие пари може да се трошат. Во законот стои дека Генералниот секретаријат на владата, во рокот 5 дена од денот на влегување во сила на овој закон, нова интернет страница треба да го објави огласот за пријавување на правни и физички лица, вршители на стопанска дејност за упис на листа на даватели на македонски производи и македонски услуги. Откако ќе се утврди дека ги исполнуваат условите, сите тие исто така треба да бидат објавени на kupovamdomashno.gov.mk. Граѓаните токму во тие дуќани ќе може да купуваат со својата дебитна картичка на пост терминалот или онлайн од картичката на која ќе ги добијат парите. Финансиска помош од 6.000 динари теоретски опфаќа 283.000 граѓани. Овој пат, а поради потребата од брза реализација на мерката и заштедата на време, потребно печатење на платежни картички, мерката ќе се реализира преку исплакање на средства на постоечка трансакцијска сметка на граѓаните кои веќе поседуваат сметка во банка и дебитна картичка за користење на средства од истата. За граѓаните кои немаат трансакцијска сметка во банка, средствата ќе бидат исплатени на трансакцијска сметка која ќе треба да ја отворат кај една од банките која склучила договор со владата, при што во овој случај банките ќе треба да издадат дебитна картичка од причина што примената е финансиска подршка, може да се користи исклучиво во употреба на дебитна платежна картичка. Парите нема да смее да се подигнуваат во готовина. Со нив нема да може да наплакаат производи и услуги на физички или интернет виртуелни пост терминали. Она што е важно и е дефинитивно во законот е тоа дека пари нема да може да добијат лица кои веќе користат финансиска помош со картичките Купувам домашно минатата година. Во насока на финансиската подршка на тоа што е можно поголем број на засегнати граѓани, како и доделување на средства на оние лица кои имаат вистинска потреба од истите, заради запазување на фер третменот и правичноста при распределба на финансиските средства од член 9 од законот, се уредува дека лицата кои примиле финансиска подршка согласно уредбата со законска сила на финансиска подршка на граѓани и вработени лица со низок доход, млади лица и здравствени работници преку издавање на дебитна платежна картичка за купување на македонски производи и услуги за време на воредна состојба нема да може да користат финансиска подршка согласно овој закон, стои во законот. За мерката, државата ќе потроши 27 милиони евра. Законот предвидува на сметка да добијат по 6.000 денари граѓаните со низок доход, пензионери кои имаат до 15.000 денари пензија, корисници на право на социјална сигурност за стари лица, млади лица од 16 до 29 години, самокрани родители, деца без родители и родителска грижа, уметници и други лица кои вршат дејност во културата, филмски работници и естрадни уметници. Парите кои ќе ги добијат граѓаните ќе треба да ги потрошат до 25 декември годинава, но од Министерството за финансии тврдат дека никој нема да посегна да им ги зема неискористените пари на граѓаните и по овој датум.